Турскиот претседател Реџеп Тајип Ердоган присуствуваше на почетокот на изградбата на автопатот финансиран од Турција, кој ќе ги поврзе Белград и Сараево. Претседателот Ердоган рече дека идниот автопат ќе ги зближи Србија и Босна и ќе го претвори Балканот во попросперитетен регион. Önünü açan görüşmeyi değerli dostum Vučić ve dönemin Bosna Hersek Devlet Başkanlığı Konseyi üyesi Sayın İzzetbegović ile İstanbul'da gerçek Автопатот е дел од напорите за зајакнување на соработката меѓу поранешните воени непријатели. Затоа, како што оцени Ердоган, ова е проект кој носи мир. Hemen akabinde Balkanların barış projesini süratle hayata geçirmek için yoğun çaba harcadık. Сефик Џаферовиќ, босански член на трипартитното претседателство на Босна и Херцеговина, пак оцени дека Турција и со овој проект игра стабилизирачка улога во регионот. Hvala Republici Turskoj, hvala predsjedniku Erdoganu što su prepoznali da mogu da pomognu ovaj region. Republika Turska igra vrlo značajnu stabilizirajuću ulogu u cijelom ovom regionu. Претходно во Белград, запрашан за зголемената вклученост на Турција на Балканот, Ердоган изјави дека Турција го поддржува евроатлантскиот правец на регионот и се обидува да им помогне на земјите да ги остават зад себе своите сегашни проблеми. Од 2000-та година Турција е вклучена во голем број регионални иницијативи на Балканот, а нејзината трговија со земјите од Западен Балкан постојано се зголемува. Овој тренд беше делумно поттикнат од разочарувањето во регионот со Европската Унија поради неподготвеноста поактивно да го следи проширувањето на блокот, дозволувајќи им на Турција и Русија да го зголемат своето влијание во регионот.